Честите прекини на вода, проблемите со водоснабдувањето во населените места во Карбинци полека стануваат минато. Претходното лето речиси да немаше проблеми со водоснабдувањето, вели градоначалникот Виктор Паунов. Ова пред се се должи на фактот дека најголем дел од населените места, односно над 90%, се снабдуваат со вода за пиење од хидросистемот Злетовица. Во функција е и бунарскиот систем, па граѓаните постојано имаат притисок и чиста вода за пиење. Па можам да кажам на повеќе од 80-90% од територијата, што значи оние 10% се на некој друг систем на водоснабдување, не е преку хидросистемот Злетовица. Со одредени мали, можеби, технички проблеми во текот на една година, кои што граѓаните ги добиваат, ги информираме навремено или воопшто не се ни случуваат, или многу малку имаме вакви технички проблеми. Кога е во прашање оние населени места кои што имавме во минатото многу проблеми, а тоа се селото Таринци, селото Радање, па би го споменал, еве, селото Аргулица исто така, во минатото имавме чести прекини на водоснабдување или недоволен капацитет, квантитет на вода. Сега ова е минато, минатото лето немавме вакви проблеми, можеби имало изолирани случаеви или индивидуални примери кои што поради други технички причини се случува. Дополнително непречено се одвиваат и работните активности во јавното претпријатие Плачковица. Подобрена е механизацијата со која располага претпријатието, а се работи на зголемување на бројот на вработени, со што се овозможува непрекината работа на терен. Да се врши без проблем, се врши квалитетно, навремено. Сега нормално е кога имаме одредени неработни денови, пошто, еве, јавното претпријатие нема дежурна екипа заради бројот на вработени, што не е пример во другите општини, во поголемите градови, каде што има 24 часа дежурна екипа, кај нас нема, меѓутоа кога има неработни денови или можеби денови кај што не можат на терен да работат поради временски услови, се поместува за еден-два дена изѓубрувањето, меѓутоа во една недела работна, во пет работни денови се изѓубрува територијата на општина Карвинци без дополнителни проблеми. Механизацијата е доволна, се сеќавате, минатата година имавме реализирано проект за набавка на ново возило за изѓубрување, кое што го набави општина Карбинци со поголем капацитет од 10 метри кубни и овие две возила се во добра кондиција, во добра функција. За сега сме задоволителни, но секогаш ќе се бориме да ја подобриме нормално услугата, механизацијата, па и човечките ресурси кои што секогаш недостасуваат. Со приклучувањето на хидросистемот Злетовица, општина Карбинци го решава проблемот со водоснабдувањето, идентично како и останатите општини кои се снабдуваат оттаму со вода за пиење.